Бугарски туристи ги наполнија хотелите во Малешевијата за новогодишните празници. Слободни места без малку и да нема, тврдат туристичките работници. Сепак, се наоѓаат неколку слободни аранжмани за кои хотелиерите се убедени дека и тие наскоро ќе бидат букирани. Веќе години за ред тоа го прават бугарски туристички агенции, го закупуваат хотелот. Па така и оваа година исто да се склучи со тоа што за ресторанот, само за ресторански услуги, само за дочек во ресторанот, се уште имаме слободни места. Да бидам искрен, за нова година повеќето резервации се од соседството, поточно од Бугарија. Има неколку соби кои што се нели резервирани од страна на македонци, меѓутоа 90% од гостите се од Бугарија. За цените, нашите соговорници тврдат, согласно актуелната економско-енергетска криза, тие се благо покачени. Ние ги покачивме цените минимално некои 15-20%, така да... Тоа, за да изгледаме, сепак мораме да бидаме, не сите сме такви, но дел од нас кои што работиме бизнис, сме и солидарни и нормално мораме да гледаме и од таа гледна точка. Цените почнуваат од 150 евра па наголе на нелисто, сето тоа вклучено во програма. Што се однесува за програмата, хотелиерите велат дека се со мошни интересни содржини, а новогодишните менија богати. Обштинските власти задоволни од покажаниот интерес на туристите за Беровскиот хотелски потенцијал. А тоа е уште една потврда дека сепак Берово се наоѓа начин во топ 10 дестинации во нашата држава и секако ме радува, бидејќи тоа ќе биде дополнителен приход и прилив на сметна буџетската сметка, а секако и можност Берово да биде посетено. Наша грижа како добри домакини заедно со сите туристички работници во Берово и Малешевијата да истите ги достоиме со љубезен прием и оставиме впечаток за таа приказна и понатаму да продолжи. Согласно интересот и веќе распродадените над 300 легла во хотелите и плюс во приватниот сектор, годинава Берово го сместуваат на врвот на листата на барани дестинации за дочек на нова година, но и за останатите празници во тој период.